Почитувани гледачи, посакувам да бредете во неновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое што денеска ќе разговараме за она што секако следеше после прашањето кое вчера во текот на емисијата го разговаравме, односно за одлуката која денеска Уставниот суд веќе и експресно ја донесе. Обезбедена е можноста за отворање на вратите на собранието и за одложување на изборите на 5 јуни. Ова индиректно, односно директно, произлегува по одлуката на Уставниот суд, кој денеска едногласно и експресно ја прифати иницијативата на ДУИ за оценување на уставноста на одлуката за распуштањето на собранието со одложено дејство. Следната недела, судот ќе ја донесе конечната одлука, а дотогаш во сила е времена мерка со која се запираат сите дејствија кои произлегуваат од оценуваната одлука, што значи дека запираат и активностите поврзани со изборите на 5 јуни и други дејства. Со тоа што Уставниот суд одлучил да поведе иницијатива за оценување на уставноста на одлуката за распуштање на собранието, тој изразил сериозен сомнеш во уставноста на таа одлука, вели поранешниот уставен судија Трендафил Ивановски за Deutsche Welle на македонски јазик. Изрекувањето времена мерка за запирање на сите дејства што произлегуваат од таа одлука значи дека не може да продолжат активностите поврзани со избори на 5 јуни, кога ќе се донесе времена мерка. Вообичаено е веднаш потоа на наредната седница да се поништи актот кој бил предмет на уставносудска оценка, а што меден акт се поништи, се смета како тој воопшто да не бил донесен, објаснува Ивановски. Правната последица од времената мерка практично значи дека од денеска роковникот на Државната изборна комисија не игра никаква улога, односно запира и изборната кампања. Затоа ние го поставуваме сега прашањето, кое што е во дел на констатација, но сепак и прашално по однос на вашите размислувања, на 0260-91924-91925. Пржино во кома, ВМРО-ДПМНЕ си ја бара владата без СДСМ во неа, а Груевски, тоа е она што се поставува како прашање на крајот. Одиме со првите јавувања. Добар ден. Ао, добар ден. Ве слушам, повелете. Па вака, дека Пржино е во кома и дека ќе остане во кома, сите факти до сега кажуваат. Спротивно нема. ВМРО стварно сака да си ја врати владата, без СДСМ во неја, без Земенска и Спасовски. Тоа е 100% сигурно. А што ќе прави Груевски? Бидејќи слушаме дека тој нема, Емил Димитриев ќе остане како премиер. Мислам дека тоа така ќе остане, тоа е само една игра, што всушност ја чув и во изјавата на Мендух Тачи, а и на господја Десковска од СДСМ, дека е тоа само една игра на ВМРО и ДУИ, за да пак си продолжат по истот пат кој го трасира 10 години. Тоа е моето мислење. Мораме да чекаме, да видиме што ќе биде, да ги чуеме изјавите на заменик секретарот од Америка, сад да видиме што ќе биде, бидејќи стварно човек не може се снајде во секојдневни разноразни изјави на разноразни луѓе, дали од наша земја, дали од стран. Така. Ви благодарам, пријатно. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Пржино во кома. Па, никој ни уставниот суд, никој до сега не го негираше Пржинскиот договор. Пржинскиот договор си останува. А знаеме дека ВМРО сака да се докопа до целата власт во владата, меѓутоа како сегашниот премиер Емил Димитриев може да ги разреши министрите од СДСМ кои се со Пржинскиот договор. Тоа е само за спроведување на изборите. Тој нема право да ги разреши, меѓутоа сакаат да си дојдат пак на власт и да продолжат со своите небулози во владењето. Ја мислам дека ова, дека и ова ќе биде предмет и дека не би требало овие министри и овие заменици министри да бидат разрешени денеска. Затоа што тоа беше во Пржинскиот договор, тоа беше, они беа дојдени пред 100 дена на Груевски, значи тие си остануваат,
А потоа, флексибилен е пржинскиот договор. Дали ќе има експресна влада или каква влада, е тоа може замена на сите овие министри и на Груевски да настанат. Мислам дека ова пак така ВМРО да ги дојде до своите стари позиции. Благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Пред три месеци судот отфрли една ваква иницијатива поднесена од Павле Трајанов и Тодор Петров. Мнозинството судии тогаш одлучија дека судот не е надлежен да расправа за поединечен акт, каков што е одлуката за распуштање на собранието. Последнава иницијатива беше поднесена од пратеникот на ДУИ Талат Џафери. Председателката на судот Елена Гошева денеска посочи дека ќе гласа за иницијативата, иако тоа го смета за преседан во одлучувањето. Според неа, сепак преовладал јавниот и државниот интерес да се расправа за веќе распуштено собрание во време кога се случува институционална блокада. Ова не е никаков преседан, туку исправна одлука на Уставниот суд, вели Трендафил Ивановски, поранешен уставен судија. Добро е што проработе совеста на судиите. Донесена е исправна одлука минатиот пат кога ја отфрлија иницијативата. Во правната фела имаше многу жестоки реакции и јасна аргументација дека одлуката за распуштање на собранието со одложено дејство е противуставна. Добро е што сите судии сватија дека ситуацијата е абсурдна и дека дополнително ја нарушува и онака нарушената состојба во земјата, вели Ивановски. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас сум во програма. Да, вие сте, повелете, ве слушаме. Поздрав, господин Јогрен. Благодарам, поздрав и до вас од мене. Повелете. Е, сега се прашува, се слушавме дали со СДСМ или без СДСМ. Mm-hmm. Па, што мислите вие, со СДСМ или без СДСМ? Не знам да ви... Ја мислам дека со сите. Дека со? Со сите мора да продолжи собранието. Так. Не, ба, конкретно, да, прашањето конкретно се однесува на владата, практично дека ВМРО-ДПМ не е собарањето од страна на техничкиот премиер Емил Димитриев за констатирање на оставките на сегашните технички министри Оливер Спасовски и Фроси Наташевска Ременски, практично сака да си ја земе владата назад без СДСМ во неа. Тоа ќе се прашаме. Да. Тоа ќе се прашаме поради тоа што тоа е негово мислење. Негово мислење беше дека на пети чврсто стоја дека ќе да бегу. Ама виде дека правдината победува кај граѓаните и ќе победи. И ќе победи. И јас посакувам да седнат, доста више со вакви игри, да седнат и пржинскиот договор да не биде во кома, него да биде повторно во својата работа и да почне да работи онака како што се договорени и према тоа да се исполнат условите за избори. Тоа дали ќе бидат во септембар годинава, дали ќе бидат до година, дали ќе бидат во 2018 година, вакво нешто на граѓаните на Република Македонија не им се потребни. Потребна е правна држава и луѓе кои што стварно ќе бидат избрани правно, легитимно, со желба од сите граѓани на Република Македонија, било кој од политичките партии. Благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до сите во студиото. Благодарам, поздрав и до вас од нас. Благодарам. И се вака. НДС, опозицијата, според мене, ни се води, ни се тера. Пред некој ден слушавме дека бараат свикување на парламентот. А денес, како веќе тоа се кажа дека има парламент, излезе госпојата, не ми текне како се... Тренеска Дескоска, добро. Е, така. И кажува дека не може тоа така да се прави, како може да се судиите, како може да тоа да си го дозволат и така натака. Значи не се за... во парламент, дури не знам од каде чув, од некој од каналите, дека не се знае дали ќе присуствува СДС. Сега што се однесува до министрите, ја мислам дека редно беше да се тргнат, не ради друго,
Ради тоа што, од тоа што обеќа ништо не направи, ја, мислам сите. Рекоа дека ќе треба демек влада да се има избори на 24-ти, па на 5-ти јуни, да сега гледаме од судот, дека ќе нема, има застој, нема да има, се знае дека нема да има веќе, на 5-ти, ама СДС бара со условен датум. Тој условниот датум, ке не вози и 20-та може да стигне. Што значи, како сите што сметаат дека сакат на влав без избори, така и планира да останат. Тоа не е во ред и не е фер према сите нас. Затоа што имаше легитимна влада, еве, не била легитимна, вака така, се случи што се случи, а затоа мислам сепак дека опозицијата е крива и компанија. Така да, не знам, мислам дека треба, ако немаат условен датум, да си се вратат во 18 година да си имат, само вчера чув и таква порака од тебе дека не сакат они редовни, 18 е веќе редовни. Значи, на вистина ми се водат децетерот. Добро. Толку од мене. Поздрав до сите. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Според адвокатот Александар Тортевски, со оваа одлука се навестува првиот чекор што води кон одложување на изборите. Дури и ако Уставниот суд идната седмица одлучи да ја отфрли иницијативата, нема да може да се поправат последиците што ќе ги предизвика изречената времена мерка, а тоа е скратување на изборните рокови за една седмица. Според тоа јасно е дека ова е прв чекор кон поништување на одлуката за распуштање на собранието, а со тоа и на одлуката за избори на 5 јуни, вели Тортевски. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Ева, лајка се. Повтор пасјавам ваша ова емисија. Пред се се докажа дека ВМРО, мислам ДПМН, извинам, не ВМРО, добро, на чело со Груевски и Ахмети се веќе враќа. Тие пред секакви сделки, манипулации и така на така. Не можело да се свика собрание, не може лова, после на крај може да се свика. Едноставно доаѓам до заклучок, за да спаси Никола Груевски, за да не оди затвор, спремен е на све да направи. Било каква работа, значи не го интересира ни народ, ни сиромаштија што гладове, што стои говет. Не сум за никоја партија, али ги следам ваши емисии и ги следам и други емисии, така што јас мислам дека Никола Груевски е со Али Ахмети брат испремене да направи чак и војна, за да не оди затвор. Е, сега Господ нека е на помош на Македонија. Ви благодарам, да. Поздрав до вас, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. Поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас од нас. Пржиново кома. Не може да биде тоа така, бидејќи гарант на Пржино се е меѓународниот фактор. И тие се многу вознемирени, бидејќи некој му изврши диверзија, а тоа е председател. Тие нема да се откажат од Пржино, меѓутоа, луѓето треба да сфатат дека ако не се направат тие договорени работи во Пржино, ќе не казнат. Луѓе многу ќе не казнат меѓународната заедница. Нема да имаме динар за леп, за пензии, за плати. И јас мислам дека овие контрапротестантите се помалку му е јасно зошто протестираат. Али мислам дека ќе биде многу касно ако активираат санкциите против нас. Тоа не сме да се дозволи, бидејќи тогаш ние не можеме да се избориме само. Мора подитно да се завршат задачите од Пржино и да се имаат едни нормални избори. Ќе не казнат, верувајте, многу ќе не казнат. Така. Тоа е во мене. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па, конечно, денеска шарената револуција извојува голема победа. Онај мандат од 2014 изборите и собранието што ги спореше, конечно го притисна Уставниот суд
и пресуди уставни од сето онака како вчера вие што сакавте, како шарената револуција што сакаше, и конечно шарената револуција успеа да го врати мандатот на оние пратеници чиј мандат го споруваше. Честито, шарена револуција. Е сега за техничките министри, ако го читаме законот, таму убаво си пиши. Значи техничка влада, технички министри, 100 дена пред денот на изборите. Ако ги пронајдете тие 100 дена пред изборите, односно кога пронајдете датумот на изборите, ќе ги пронајдете и техничките министри. Е сега имаме еден лидер на опозиција кој треба да го излечиме прво од изборофобија, па ако ќе се излечи човек од изборофобија, ќе се распишат избори, па ќе си дојдат техничките министри. Иначе самите технички министри си дадоја оставка, јас слушав сеќавам. Собранието само ќе констатира нивната оставка. Значи нема ништо спорно во тоа. Е сега тоа што имаме небалансирани медиуми, пак ќе се јави некој гледач, ќе збора диктатура, криминална банда. Јас се сложувам дека медиумите на вистина се под диктатура, ама не се под диктатура на Груја, туку се под диктатура на оние што сакат него да го стават во затвор без судска пресуда. Поздрав. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некој следен? Добар ден. Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Јас сум во програма? Да, да, вие сте. Добро, оти, добро. Па вака би кажал, секој чест за братов кој пред мене се јави, значи толку вистински, искрено се македонски зборува и со аргументи тврди, секој чест за него. Дај Боже такви да се седи во Македонија. Прашине во кома, мислам дека пред те во кома е најмалку 10 години партијата СДС, во кома се не знаат ни програма имале, ни добри дела кон Македонија, па ни добра визија, така некои ни добри цели. Заради таа нивна кома, криза партиска, внатрепартиска криза, без идентитет, без програма, без национална свест, наметнаа криза во цела Македонија. Па гледаме дека за нив ќе биде жртва и цел македонски народ, сите со граѓани и фактички цела држава. Од тука би рекол дека јас како човек имам право да одберам, како до сега, да имаме мирна Македонија, редовни пензии, вработување нови фабрики, нови работни места во интерес на цел народ по Македонија. Но некои од то им пречи. Посакуваат некоја слика како во Украина, како во Сирија. Добро, го знаеме тој муабет за темава денес, како може да зборувате. Е, сега, ВМРО да помане, че тука пишуваш кај тебе се бара владата без СДС во неја. Па логички, пошто СДС не доби мандат да види во влада на Македонија. Убо кажа братов дека со вчерашно барање на СДС и денешна одлука на Уставен суд, СДС и Уставниот суд фактички го легитимира уште еднаш легитимново наше македонско собрание и легитимна влада со премиер Груевски, кој правеше добри дела, и јас очекувам тој да се врати како премиер, пошто така личи, пошто ако не сакат избори, логички е дека тој премиер да се види па премиер. Пак, ако сакат напролет да имаме заедно со локални избори и парламентарни избори, тоа што така нека види. И конечно велам дека толку сум сигурен дека многу луѓе во наша Македонија имаат проблеми здравствени со оваа криза и конечно на мир малце да почнеме да размислуваме малце на единство, а не на хаос и на јадење едни со други, нели живи луѓе да се јадиме едни со други. Поздрав. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Времената мерка не му наложува на председателот на собранието Трајко Велјановски да го свика парламентот, но му дава најдиректна причина тоа да го стори со оглед дека се запрени сите дејства на одлуката донесена на 23 февруари. Не течат изборните рокови, а запрено е и дејството што го има одлуката за распуштање на парламентот, односно нема пречка пратениците повторно да заседаваат. Али Ахмет, лидерот на ДУИ, прв преку Фейсбук ја поздрави денешната одлука. Ја поздравувам денешната одлука на Уставниот суд да се овозможи враќање на собранието како прв чекор, необходен за решавање на сериозната политичка криза. Ги повикувам сите лидери, медиумите и граѓанското општество да дејствуваат со целосна одговорност во однос на ситуацијата во која е земјата и да придонесат за враќање на безбедноста, стабилноста и силно да се заложат за сериозната агенда на реформи, напиша Ахмети на Фейсбук. Добар ден!
Добар ден. Ве слушам, повелете. Баш ми е драго што сам после Прилепчанецот, тој кажа нешто 10 години на власт, 10 избори добија, а јас да кажем за 10 години, 9-10 илонија, зајав за 5-6 месеца 4 избори доби, ги доби, например. А нема влада, нема разпуштање, ама тоа Грујевски говореше, ама има, добија и влада, добија разпуштен парламент. Грујевски рече, ќе има избори на 24-ти, зајав рече, нема, го доби, ќе има избори на 5-ти, зајав рече, нема, ќе го доби. Ќе се врати Уставниот суд, Грујевски рече, нема, зајав рече, ќе се врати, ќе го врати парламентот. Е, сега наред ќе аболицијата, да се врати аболицијата, после тоа наред ќе да има специјален суд, и тогаш ВМРО ќе искочи и езес на власт, тогаш државата ќе покаже кај живееме, со кого живееме, како ќе ја градиме едината, а не со криминалци. Е, сега, Пржино локома. Мислим дека нема да биде локома, тоа не е Пржино составено од Груевски и од власта. Тука има надлежни фактор. И сега, кај Груевски, ВМРО, ДПМНСија, брани сија бара владата, СДСМ во неа, а Груевски во Идризово. Мислим, тамо му е местото. А не да биде премиер, тој не заслужува више со неговиот криминал до сега што го направи. И ова година што го држи Македонија во заложниство. Не знам луѓето што гледат. Свесни ли са, дали имат какви научари, дека ова што се дешава све е од страна на вртушката на Груевски и неговиот клан. Тие го држат државата заложиство. Тие го прават криминалот. Тие ги прават сите проблеми, а уствари вика дека опозицијата. Опозицијата си ја бара државата да стави на колосвек, народот да се ги добие своите права, да биде секад и на секое место еднакав со сите, а не да имаме власта да биде држава, државата да биде опозиција. Тоа само има кај нас. Добро. Мислим дека ово нема да го дозволи ЕДС, и така треба, и опозицијата, мислим, така треба да продолжи. Добро. Хвала лепо. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огне? Да. Сега вака, јас... Прво, добар ден. Добар ден, Иван. Вака, сега, дали може и на секунда две малу ретроградно да зборвам за малу за Украина? Ајде, бидејќи веќе зборува, да видиме. За Украина. Па, видете, нас не чека... овие сакат украинско сценарио, да ми, не? А де се нити за нашата мила, наша мила Македонија, нашата мила Македонска православна црква и сите други атрибути кои и прилегаат на ова држава. Јас имам предлог во врска со темова сеа во кома, во МРО да си ја да си ја бара владата, да си ја бара владата без сада само во неа, а на чого на владата да дојди пијавицата до сегашна да ние да исти за кршта. Добро, тоа би било се. Ајде, секој добро, пријатно. Пријатно, ви благодарам за јавувањето. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија оцени дека денешната одлука на Уставниот суд создава само привид дека со неа се отвора пат за решавање на политичката криза. Според Рената Дескоска, член на извршниот одбор на партијата, денешната одлука на Уставниот суд е потврда дека судиите не ги носат сами одлуките туку под притисок. Пред точно 3 месеци, на 18 февруари, Уставниот суд се прогласи за ненадлежен да одлучи за уставноста на одлуката за распуштање на собранието со одложено дејство. Денеска Уставниот суд донесе сосема спротивна одлука и поведе постапка за оценка на одлуката за распуштање на собранието, рече Тренеска Дескоска. Според неа се додека, како што рече, незаконски дадените аболиции произведуваат правно дејство и ја спречуваат правдата, земјата е во политичка, но и во уставна криза. Решението на длабоката политичка криза е поништување на срамната одлука на Ѓорѓе Иванов за аболиција, свикување на собранието за одложување на изборите и спроведување фер, демократски и регуларни избори со исполнување на сите услови, истакна Дескоска. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Како сте, добри? Добро е, како сте вие? Добро, Митко Пјанков од Србите. Поздрав до вас, повелете. Сега да ви кажам кратко јас. Ајде. Пржи во кома, не е точно.
значи сите овие, еве и Хан Чаркова и ще го покуша да купат, рече дека пржинот договор мора да биде спроведен од до. Добре. А овие, гледам тука, пишува во МРДП не сака да има врати власти само. Пола влада е аборицирана. Па овој народ не гледа дека ти се лопови, бандити, коштапери. Крвме ти убиќе на македонскиот народ. Не може тоа така. И де, чекайте малко да не се брзиме. Уште е, сега овој е Ли, кај Зоранда, беше кај Груевски, сега е кај Тачи, утрде, или денеска пак, кој е овер месец. Не може тоа така. Ти се више паднете. И да ти кажем нещо е лично ексклузивно, дека Зоранда е дека имаме више два пъти повече рейтинг от Никола Груевски. Да, направи, што... Моли... Не ве слушнав, што Зоран Заев? Има два пъти повече рейтинг от Груевски. Добро. И тоа нив ги бори. И тоа нив ги бори. Ева и друго да ти кажа. Како може, како може, не ме, то не ме ясно, ева, аз съм граѓанин Нова Зеня, валя съм добър граѓанин, интелигентен, разбира што се дешава. Ово е едно Димитриев, кој на вистина не знае што е П, а не да биде премиер. Не знае што е буквата П да биде премиер и да бара дека овие двајца од СДСМ треба да... Да, тоа е така, 100 дена пред избори. А има дата? Нема дата. Како е кој се дръпнува? Да бара Ревенски и овие пак ќе се да постава. Кај ми го? Така. Значи, добро. Не, само ова. Уште ова само. Ајде, ајде. Зоран Заев пише на една млад. Тоа е јасно на цела македонска јавност, тоа ќе го знае. И ќе биде казан, е бите вој многу фала. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Во програма сум? Да, да, вие сте, повелете. Село ме од Прилеп. Поздрав до вас. Фала ви, да поздравен и вие. Благодарам. Да, да, ве слушаме. Зборувајте. Во врска со овие со пржинскиот договор. Така. И дури ова аболицијава не се прави да одговараат овие што те осудени да нема никакви избори, а тој сограѓанинов трае Талјот Прилеп, тој изгледа сами во кома живе, а не државата е во кома. И дури овие не одговараат за сите кривишни дела што му се сторени, не се бидат осудени да нема никакви избори во Македонија. Бидете поздравени, Огнен, се најдобро. Ви благодарам за јавувањето и ние вас ве поздравуваме и се убаво кон вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Прво, добрав многу до вас. Благодарам. Емисијата ви е супер. Ви благодарам. Само овој од Прилеп партија, јас ќе го спомнам. Од Савајле се јавува на Кано опет, на ово. Дали човекот работи или не работи, или од дома зима плата и си седи? Секој различно си ја сваќа својата работа. Повелете. Добро. Многу поздрав, Огне, до вас. Благодарам. Секој ден ја гледам емисијата, задоволство. Така, повелете со коментар. Толку. А, толку, добро. Да. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Јас сум човек кој учествуваат редовно на сите протести во борбата против овај неправдата што ја има задесена држава. Добро. Значи, директно за темата. Пржино, по моје мислење, не е во кома. Добро. Пржино мора од А до Ш во целост да се спроведе. Криминалите на власта и на секој криминалец мора да имаат судска разрешница. И тоа судска разрешница од оформено специјално одделение во постојечкиот судски систем, кое ќе решава исклучиво за предметите што ќе бидат презентирани во специјалното јавно обвинителство. Значи, на сите осумничени, по моје мислење, на сите осумничени личности за кои нема судска пресуда,
треба да им се забрани да учествуваат понатака во креирање на власта и решавање на проблемите во нашава држава. Кратко и јасно мислам толку. Ви благодарам. Јас вам ви благодарам. Да. Благодарам и за јавувањето и јас вам ви посакувам како вам така и на сите останати се убаво. Уставниот суд времено ги запре сите изборни действија. На денешната седница судиите одногласно одлучија да поведат постапка за испитување на уставноста на одлуката за распуштање на собранието. По иницијативата поднесена од пратеникот на ДУИ Талат Џафери. Со оваа одлука се стопираат сите действија, вклучувајќи и одлуката за распишување избори на 5 јуни и изборните действија што ги презема Државната изборна комисија. За многу повеќе детали следете го дневникот во 17 часот. Од мене пријатно.